Протестите во Чашка против албанските паралелки се со политичка позадина. Вели ексудиката за човекови права Маргарита Цаца Николовска. Според неа, правото за образование на мајчин јазик е гарантирано со Устав. И остварувањето на ова право не би требало да предизвикува никакви реакции. Во секој случај, правото на образование на мајчин јазик во таа насока не сме да се попречува. Начинот на кој што тоа ќе се изведе, тоа е некој друг проблем. Лично сметам дека, за жал, во Македонија многу работи што се случуваат не може да бидат оттргнати од политиката. Тоа значи дека политичко влијание сигурно има, уште повеќе што состојбата во државата таква каква што ни е, политиката игра многу голема улога во размислувањето на граѓаните. Дури некој пат би рекла дека и се злоупотребува размислувањето на граѓаните заради тоа што имаат влијание од некоја политичка партија. Од друга страна, професорот Авзи Мустафа вели дека одговорност за ова треба да се бара од премиерот кој прокламираше едно општество за сите. Тој смета дека ваквите ситуации се исценирани од самите партии заради политички поени. Грешка е што денес секој мисли така, но секој знае дека без соживот во унитарна држава како што е Македонија, тешко може да се екзистира. Затоа секој обид за манипулирање со учениците и родителите е фатална грешка. Партиите се обидуваат да ги користат овие луѓе кои не размислуваат логично, кои се раководени од политичките лидери, кои не и посакуваат добро ниту на државата, ниту на народот. Во основното училиште Тодор Јане во Чашка, десетици родители македонци протестираа во дворот на училиштето, барајки да не се отворат албански паралелки на територијата која според нив е етнички чиста.